И здраво, другари, дојдовте во нешто што треба да ви го кажам. Ева играта DPO, која што може да видите тука. И ќе кликнам Enter и само да видите дека ми работи многу, многу смут кога не снимам со скрин рекордер. Али кога сум со скрин рекордер, не знам зошто, али многу легува. Еве сум јас, ќе се вртам, ова сум ја. Инаку ја има стрелката. После ќе видам ако можам ќе направам видео како да се смени за стрелка, тоа што многу луѓе не знаат, искрено кажам, дури ни не знаеше, ја научив. Така да, тоа е тоа, значи не знам зошто видеото испадна толку лаги. И тоа е тоа, буквално, само сакам да ви кажам дека немам нешто многу слаб компјутер, мислам. Нека нешто предобар компјутер, еве го, али, мислам, лаптоп, али, сепак, за лагување не лагува, еве. Бум, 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 бум. Така да, само тоа е тоа што сакав да го кажам, чека се питирам тука, што сега ќе продолжам со играње. И направив turn around, али некако умрев, нема појма некако, така да, еве сум. Пукање 360, машин ганчиња, иако сум туј, нели, нема врска. Тоа е тоа, така да, попосле, ако можам, очекувајте како да го смените курсорот, ја моментално го имам овој. Кај е? Еве го. Убав, зелен курсор, како да се вика курсор. Така да, тоа е тоа. И ако некои луѓе не знаат, само сега ќе ви кажам, ако кликнете на DPO E, ќе биде auto fire цело време. Еве го маусот, не кликам ништо. Ете, тоа е тоа. Така, благодарам што го гледавте ова видео и се гледаме попосле со како ќе го смените курсорот. До увидување.